Откако почна да расте бројот на заразени со коронавирус на гостиварското подрачје, болницата во Гостивар се организира за евентуален наплив на пациенти. Пред инфективното оделение поставен е шатор кој ќе служи како мобилна амбуланта за тријажа на пациенти, со цел да се намалат гужвите на инфективно. Вчера и денес потврдени се 23 нови случаи, од кои 15 се во општина Гостивар, 6 во општина Врапчиште и 2 во Маврово и Ростуше. Собирите во изборната кампања, но и доаѓањето на печалбарите ќе значи уште повеќе луѓе на јавни места, во дуќани, угостителски објекти и така натаму, со што ќе расте и ризикот од ширење на коронавирусот, велат медицинските лица. Ќе имаме и собирања поголеми, било тие од оваа кампања што следи, а било тоа што имаме сега и повратници од нашите печалбари, значи во западните држави. Доаѓаат, грото од нив ќе дојдат со резултати, т.е. тестови направени како негативни, но не значи дека при собирање на поголем број на луѓе, значи тие не можат да бидат заразени или пак тие да заразат некого. На Тетовското подрачје пак бројот на заразени со ковид континуирано расте. Денес е регистриран нов кластер семејство од Тетово. Токму градот и околните села се жариште на вирусот, бидејќи деновиве најголем бројот ново дијагностицираните пациенти се од општина Тетово. Денес дури 13. Дополнително регистрирани се по еден случај во општините Желино, Брвеница и Јегуновце. Проблемот со криењето контакти постојано е актуелен. Голем дел кажуваат, но има и такви кои што кријат податоци дека имале контакт со потврдено лице, со заболено потврдено лице, а има дел што кажуваат. Од клиничката болница од Тетово уверуваат дека оваа институција ги поседува сите инфраструктурни и човечки капацитети за успешно справување со состојбата и зголемениот број на пациенти дијагностицирани со COVID-19.